Едно утро, кога Петко, Марко и Весна се разбудија, ги пречека чудна слика во дневната. Целата соба беше прекриена со отпад. Сите се зачудија од каде се нашол сиот тој отпад во нивниот дом. На Петко веднаш му текна. Сигурно соседите им го донеле. Но тогаш Марко се сети дека предходната вечер правеа забава и заборавија да исчистат. Сите се согласија дека чистењето е здодевно и плюс нема толку место во контейнерот за целиот отпад од нивната куќа. Петко конечно се сети на оно што го научи во училиште. Ќе го селектираат отпадот. Прво, ќе го поделат на три купчиња: пластика, хартија и органско ѓубре. Потоа, секое купче ќе го стават во контейнерот со различна боја. Весна се зачуди. Таа од секогаш си мислела дека контейнерите се шарени за да изгледаат поубаво. Петко ја објасни дека сите се за различен вид на отпад и дека нивниот сосед Трајче веќе научил да ги користи. Селектираниот отпад најпрво се рециклира, потоа од него се прават нови производи, а со тоа се намалува загадувањето на околината. И тогаш сите едногласно решија и тие ќе почнат да го селектираат отпадот од куќата. Кога дојдоа до старите играчки, малку се подзамислија. Тие веќе не си играат со нив, но можат да направат добро дело и да ги дадат некому, предложи Марко. Велосипедот му го дадоа на Трајче. А старите играчки и облека ги однесоа во Црвениот крст за некои други деца да си играат со нив. Нивната задача се претвори во игра. На сите производи во супермаркетот го бараа знакчето за рециклирање, а и производите дома ги селектираа според зеленото триаголниче. Секоја недела победникот добиваше сокче од останатите двајца. За кратко време, на местото на кое порано имаше отпад, израсна цвеќе кое секоја недела им правеше друштво на Петко, Марко и Весна, додека уживаа во паркот.